Основното училиште Коле Канински во Битола во новата учебна година ќе има реновирана спортска сала. Деновиве активно се работи во училиштето и се реди паркетот во салата, а ќе се стават и нови рефлектори. Салата во Коле Канински е една од двете во кои се употребува паркетот кој беше изваден од спортската сала Младост. Претходно старо-нов паркет доби и спортската сала во училиштето Елпида Караманди. Ќе биде завршена некаде до средината на месецот септември. Во тој период децата по овој предмет, значи, физичко образование, часовите ги држат надвор во дворот, така што мислам дека нема да брзаме, ќе направиме и дополнително плус некои сегменти од оваа реконструкција што не беа планирани, како, на пример, преместување на осветлувањето во самата спортска сала. Значи, овде ќе има нов паркет, подлогата веќе е поставена, нов паркет, ќе се освежи целиот простор, ќе се исфарба, ќе се дотера, така што мислам дека ќе биде една голема придобивка и мислам дека децата навистина ќе имаат, така речи, нова спортска сала. Реновираната спортска сала ќе значи многу за училиштето, вели директорката Лидија Павловска. Од нашето училиште излегоа големи спортисти, а ова ќе биде еден голем поттик и за денешните деца. Денешниве ученици наши освојуваат многу врвни резултати. Тоа и сепак мораме една благодарност до Кабинетот по физичко и здравствено образование тука да кажеме. И оваа година нашите ученици освоија и две државни првенства, и тоа во футсал, женски футсал и ракомет. И при посетата кај градоначалникот, тој им обеќа дека оваа година ќе им ја реконструира салата и мислам дека тие ќе бидат пресреќни. Учениците, стартуваме со успешна година, стартуваме со нова реконструирана сала и со уште други плус работи кои што со помош заедно со Општина Битола, но и наши проекти, стартуваме во новата учебна година. Реновирањето на салата се очекува да заврши за десетина дена. Вредноста на овој проект, кој што го изведува Општина Битола, е 700.000 денари.